Викендот во Штип на градскиот плоштад Слобода, штипјани можеа да проследат неколку натпревари во борење помеѓу борачите на штипскиот клуб Олимпија и грчкиот клуб Олимпикис од Волос. Младата борачка Андреа Нисева вели дека овие борби се важни за натпредување. Додава дека после вакви натпревари следува дружба и проширување на пријателскиот круг. Ова значи големо унапредување со борбите, секој од натпреварувачите напредува, после борбите следува и дружба и се проширува пријателскиот круг, се подобруваат техниките и секој има шанса да го искаже својот талент. Постојано работиме, постојано сме во движење, не сме застанале и се надеваме на најдоброто. Анастасија Трајчева за М-нет истакна дека овие натпревари се важни за да го истакнат нивното знаење и со тоа што го тренирале изминатиот период. Тоа за нас значи дека можеме тука да си ги покажеме силите, да си го покажеме нашето знаење, колку сме постигнале досега и да се дружиме сѐ уште. Да се подготвувавме подолго време и дојде овој период кај што ќе ги покажеме нашите сили и нашите знаење. Младата борачка од Грција, Фотини Налбанти, истакна дека ваквите натпревари за нејзи се едно големо искуство, додава дека е среќна што е дел од вакви натпревари. It's a very good. Сѐ тука е многу убаво искуство. Среќни сме што сме тука. Тука сме да се забавуваме покрај натпреварот. Нашиот тим е како едно големо семејство. Убаво е, уживајте и забавувајте се. Јас активно се занимавам со овој спорт 5 и пол години. Say? Ваквите натпревари се знак на добра соработка на двата клуба, а ваквите настани ќе продолжат и во иднина.